Дујќи барар видирање на границите на изборните единици, откако Државната изборна комисија утврди дека има отстапки кај шеската, координаторот на пратеничката група Тала Џафери за телевизија Нова вели дека со партиите веќе се отпочнати разговори со цел да се обезбеди уставноста на изборите закажани за на 11 декември. Првично Џафери вели дека има расположение кај партиите, но се уште се во фаза на подготовка на драф верзија. Не може еден мандат да се добие со минус 10%, а друг со плюс 10%. Таа причина има потреба да се избалансираат изборните единици, бидејќи се доведува во прашање легитимитетот на изборите по основ на законитоста утврдена со Устав. Мора сите граѓани да имаат еднакви права. Се прават варианти дали и другите изборни единици ќе бидат прекроени или само шеската. Иако Џафери вели дека има и опција гласачите на Дебар да се префрлат во петата изборна единица, сепак ќе го почекаат ставот и на останатите партии пред да се направи верзија која ќе влезе во собраниска процедура. Но од партијата на Ахмети се децидни дека треба да се елиминираат сите можности изборите некој да ги прогласи за нелегитимни. Координаторот на пратеничката група на СДСМ Горан Сугарески вели дека ќе се изјаснат откако ќе добијат пишана верзија од ДУИ, но се согласуваа дека шеската останува спорна и дека може да влијае на изборниот резултат. Од владеачката ВМРО-ДПМН вела дека ќе го прифатат секој предлог за кој ќе се согласат и останатите партии. Прифатлив е секој предлог за кој ќе се согласат и останатите партии, но и доколку се одлучи да се оди на ревидирање на изборните единици, тоа нема воопшто да се одрази на изборниот резултат. По информацијата на ДИК дека избирачкиот список број 1.770.736 избирачи, комисијата повторно упати допис и до Министерството за правда и до собранието, во кој ги информира дека шестата изборна единица има 310.721 гласач или 5,28% повеќе. Вчера првиот човек на комисијата Александар Чичаковски поржа дека со одстапката од законскиот минимум од 5% се доведува во прашање еднаквото право на глас на граѓаните. Ние доставивме податоци до Министерството за правда и до собранието како надлежен орган да подготват и да донесат измени на изборниот закон. Несоодветното, односно надминувањето на прагот од плюс минус 5%, дефинитивно го доведува во прашање еднаквото право на глас на сите граѓани во Република Македонија. Министерството за правда нема да се меша во прекројувањето на изборните единици. Министерот Валде Џафери вели дека тоа ќе им го остави на партиите да се договорат дали ќе ги прекројат изборните единици. Од кабинетот на собранискиот спикер Трајко Велјановски вела дека им укажал на координаторите на пратеничките групи за дописот од ДИК и дека имаат ограничен рок до распуштањето на собранието на 12 октомври за да достават предлог за измени на изборниот законник во делот на изборните единици. За разлика од шеската, со последното прочистување и бришење на избирачкиот список, сега третата и четвртата изборна единица не се спорни според бројот на гласачи. Предходно Државната изборна комисија укажуваше дека освен во шестата изборна единица, која тогаш имаше плюс 6,18%, потребно е прекројување и на тројката и на четворката, бидејќи имаа минус од 5,7, односно минус 4,99%.